Високи функционери на поранешни влади кои имаат огромен капитал заработен на црно на секој начин се обидуваат да мобилизираат луѓе на терен, да ги манипулираат, да испровоцираат конфликт и да ја нарушат меѓуетничката хармонија во Македонија. Премиерот Христијан Мицкоски повторно предупреди за планот на ДУИ која не може да се помири што замина во опозиција по 2 децении на власт. Партијата која последниве години беше главен политички фактор и за која се предупредуваше дека е една од најкорумпираните, спремна е да ги наруши стабилноста и мирот, само да ги зачува огромните милионски суми. За ова власта подолго време алармира. Индици имаме за елементи кои што располагаат со огромни милионски суми на пари. Дел од нив се и високи функционери во поранешни влади и кои што се обидуваат да мобилизираат луѓе на терен, во најголемиот дел да манипулираат и она што мене посебно ме загрижува, се обидуваат да провоцираат етнички конфликт. ДУИ предходно индиректно призна дека спрема есенско сценарио, ама се правда дека сите чекори кои ќе ги преземиле се со намера да ги заштителе албанците од мајоризација и понижувања. Тие дури и најавата за укинувањето на балансерот, кој со години го злоупотребуваат да вработуваат партиски кадри, ја поврзуваат со тезата дека албанците се угнетувани. Иако премиерот Мицкоски вели дека укинувањето на овој механизам не е политичка одлука, туку препорака на Европската Унија, која мора да се испочитува во поглед на реформите што Македонија треба да ги спроведе. Кога ќе го отворите скрининг извештајот, ќе видите дека тоа е став на Европската Унија. Ако сакаме ние да правиме реформи, зашто самата Европска Унија вели дека треба да правите реформи, тогаш едно од реформите е и ова, во која што тие велат дека времето на балансерот измина бидејќи бил предмет на многу злоупотреби во минатото. Посебно во декларирањето на етничката припадност на граѓаните овде. И тоа не е став на ВМРО, став на Вреди, став на ЗНАМ, на СДСМ, ДУИ или не знам на било која политичка партија. Тоа е став на Европската Унија. Сакаме да одиме таму или не сакаме се? Реформите кои ги најави власта не се однесуваат само на укинувањето на балансерот. Надлежните се свесни дека што поскоро ќе мора да направат промени во македонското општество што ќе се засноваат на борба против криминалот и корупцијата, владеењето на правото, независно судство, квалитетна администрација и меритократија.